Разбуди се, облечи се со сила Сионе, облечи се во најсјајни алишта Ерусалиме, свети граде, зашто веќе неке се искачуваат кон тебе необрезаните и нечистите. Истреси го правот од себе, стани заробен Ерусалиме, симни го оковот од својот врат, заробена Сионска керко. Да, вака зборува Господ, бевте продадени за ништо и ќе бидете откупени без сребреници. Да, вака зборува Господ, мојот народ слезе некогаш во Египет за да се насели таму како странец, потоа сирците го угнетуваа без причина. Но сега, зашто јас сум тука, слово е Господово. Кога мојот народ беше поробен без причина, а неговите господари ликуваат, слово е Господово, и непрекратно секој дневно се хули моето име, затоа мојот народ ке го запознае моето име и ке свати во оној ден дека сум јас кој говорам, еве ме. Колку се прекрасни по планините ноцете на гласоносецот, на радоста кој разгласува мир, носи среќа и проповеда спасение, говорејќи му на Сион, твојот Бог царува, чуј. Твоите стражари го издигаат гласот, сите заедно воскликнуваат од радост, зашто гледаат со своите очи како Господ се враќа на Сион. Ликувајте, воскликнувајте, Ерусалимски урнатини, зашто Господ го утеши својот народ и го искупи Ерусалим. Господ ја оголи својата света мишка пред очите на сите народи, за да го видат сите краишта на земјата, спасението на нашиот Бог. Одете си, излезете од таму, не добирајте ништо нечисто. Одете си од неговата средина, очистете се, вие кои ги носите господовите садови, зашто нема да излезете на брзина. Ниту ќе одите бегајки, зашто Господ ќе ви биде предходница, а Израелевиот Бог задна стража. Ете, мојот слуга ќе успее, ќе се издигне, ќе се возвиши и ќе се прослави, како што мнозина испадна во ужас, која го видоа, толку му беше лицето нечовечки, обезличено, па со својот лик веќе не личеше на човек. И така тој ќе восхити многу народи и царевите ќе стиснат уста пред него, гледајки го она за кое што никој не им зборувал, сваќајки го она, зашто никогаш не чуле.